Сега се пензиите усогласуваат два пати во годината, меѓутоа, како што знаете, од 1 март и од 1 септември. Поентата е тие да си се усогласуваат од 1 јануари и од 1 јули. Тезата дека пензиите требало да се усогласуваат од 1 март заради добивање на статистички податоци за порастот на платите и трошоците на животот, е несоодветна, бидејќи и да се добијат тие податоци во март, исплатата на пензијата за тие претходни два месеци ќе си се даде на пензионерите како разлика. А исто така, во прилог на овој предлог е и поранешното искуство и поранешната нормативна регулатива која што си постоеше во пензискиот систем со усогласување на пензиите два пати во годината. Таква е и законската регулатива на сите земји во нашето опкружување, особено мислам на, овај, републиките од поранешна ЈУ, каде што исто така усогласувањето се врши два пати во годината, а имаме скоро слични пензиски системи.